Компаниите од Сојузот на стопански комори на Северозападна Македонија бараат намалување на придонесите за плати и либерализација на пазарот на трудот, за да може да ги зголемат платите на вработените уште повеќе и да го спречат нивното заминување. Бараме од владата да се намалят придонесите за да можат и другите плати, не само минималната плата, него и платите други, значи средните плати да се зголеме за да спрече, да ублажиме колку толку за работната сила да не заминува во странство. Освен тоа, бизнисмените од овој дел на државата се со став и дека замрзнувањето на цените не е економска мерка и дека е штетна за економијата. За граѓаните да имаат пониски и пристапни цени, тие предлагаат. Ние инсистираме да се престани со замрзнувањето на цените, него да се најдат нови алтернативи за тие цени, односно да се интервенира со резервни, да се интервенира со ови државни резерви и да се види која можност други, намалување на даноци, намалување на ДДВ и така натаму, за да се дојде до последниот корисник да има поповолни цени за добивање. Исто така. Освен ова, бизнисмените се пожалија и од инфраструктурните проблеми, сврзано со изградбата на патиштата, а пред се Скопје Блатец и Кичево Охрид.